Полициската станица Кочани поднесе кривична пријава против ВС 40 години од Кочани заради постоење основано сомнение дека сторил две кривични дела: повреда права од индустријска собственост и неовластена употреба на туѓа фирма и измама на купувачи. Пријавениот во февруари 2014 година во работните простории на фирмата Бело Злато Аграр од село Спанчево во негова собственост со неовластена употреба на обележија на фирмата БМФ од село Зрновци извршил пакување на бело ориз во амбалажа од по 900 грама, кој според карактеристиките, содржината, видот и потеклото не одговараат на податоците на амбалажата во кој бил спакуван оризот. Исто така, на 1. март 2014 година, 300 пакувања од оризот ги продал преку маркетот во Тетово.